Со сигурни чекори до целта е насловот на монографското издание посветено на Турскиот театар од Скопје, кое денеска беше промовирано во рамките на 51-виот Македонски театарски фестивал Војдан Чернодрински. Според театрологот доктор Ана Стојановска и театарската критичарка Лилјана Мазова, оваа луксузна публикација е своевиден сведок за еден развој на турскиот храм на културата во Македонија. Обично, кога станува збор за некакви си театарски монографии, постојат различни типови на театарски монографии, сите ние барем по една сме свртиле низ раце. Ова е интересното тоа што на прв поглед го дава е тој, да речам, фотоматеријал кој што нам, посебно другава страна што сме на театарот, многу ни значи и ни важи да го имаме. И оваа идеја за која што дознав дека е на директорот на театарот, ја гледате пред вас, оваа голема фотографија на целиот ансамбл, активниот, посебно ова, да речам, службената верзија каде што се во бело облечени и она интимната каде што е, нели, бидејќи обично знаете и сите кои што сте дел од некаков театарски ансамбл дека некако се гледаме семејно во таа приказна и така буквално дише од таа интимна семејна атмосфера. Како втора ново издадена публикација во периодот од минатиот до годинашниот Македонски театарски фестивал, а која беше промовирана денеска, е книгата Патникот од Борче Грозданов Пандур, посветена на животот и делото на неговиот близок пријател, македонскиот актер кој прерано го напушти овој свет, Васил Шишков. Ова може да биде монографија само во тестаментална смисла, бидејќи човекот веќе не е меѓу нас, бидејќи моето другарче, мојот сопатник, уметнички и животен во еден дел од мојот живот, не е меѓу нас, но јас ќе правам вистинска монографија, ова може да го наречеме најава за монографија, да сум жив и здрав, почнувам од септември, ќе правам монографија за Васил Шишков, која треба да биде готова и промовирана на 21 декември 2017, на денот на тригодишнината од неговата смрт. Јас му честитам и му благодарам на Борче Грозданов што најде и време, и сили, и енергија, што остави еден траен запис за Васил Шишков, бидејќи кога не би биле книгите, монографиите и фотографиите, ние не знам со што би потврдувале за постоењето и на личностите и на нивните дела. В четврток пак свое место во рамките на фестивалот ќе најде и темата Најновата македонска драма, чиј приредувач и промотор ќе биде доктор Јелена Лужина.